Фолклорниот ансамбл Китка од Истибања замина на турнеја во пријателска Романија. Таму ансамблот ќе учествува на меѓународен фолклорен фестивал на овчарски песни, обичаи и танци. Фестивалот ќе се одржи од 8 до 13 мај во градот Тулча, непосредно крај делтата на Дунав. На овој фестивал Китка ќе биде единствен македонски представник и на него ќе земат учество неколку ансамбли од повеќе земји и неколку ансамбли од Република Романија. Фолклорниот ансамбл Китка неодамна се врати од Турција, а учествуваше и на неколку домашни фестивали. Во изминатиот период беше интересно што нашиот фолклорен ансамбл настапи на неколку фестивали во Македонија, каде што би набрал само неколку на фестивалот од Орица во Свети Николи, каде што земавме гран прито, потоа на фестивал Света Недела во Штип, на фестивалот Гајда во Инјево исто, каде што ја освоивме гран при наградата, а најмладите членови од нашиот фолклорен ансамбл, детскиот фолклорен ансамбл, пред неколку денови се вратија од Светскиот детски фолклорен фестивал 23 април, што е во организација на Турската радио телевизија. Овој фестивал, на овој фестивал настапија ансамбли од 115 земји од светот, така што за нас беше навистина гордост и задоволство да ја представиме Македонија на едно светско ниво. Фолклорниот ансамбл Китка со години наназад успешно го негува традиционалниот фолклор со бројни домашни и меѓународни настапи, но и награди и вредни признанија.